Волонтерите од Здружението Павел Шатев организираа акција во која ја искористија можноста на жените во Кочани да им го честитаат нивниот празник. Во изминатите денови, десетина млади од Турција, кои се дел од студентската размена што ја организира Здружението, напишаа поголем број осмомартовски пораки, што ги ставија во мали пликови и во текот на денот им ги подарија на жените од Кочани. Смисливме една активност на која тие напорно работеа, имено имаме над 200 коверти направено со инспиративни пораки внатре, со цел да им се честита денот на жената во градот Кочани. Напорно ќе се работи и понатаму на смислување на нови активности, тие се доста иновативни и споделуваат доста активности кои ги спроведуваат во нивните земји, со што се подига и свеста кај нашите граѓани. Волонтерите различен период престојуваат во Кочани, од кои некои се само неколку недели, а има и такви кои се овде скоро половина година. Сите заеднички се трудат да го научат македонскиот јазик, а токму за 8 март се потрудија и лично да ги пренесат своите честитки до припадничките на понежниот пол. Среќен 8 март, им посакуваме пријатен ден на сите жени. Чувствувајте се посебно, единствено и најпрекрасно, ова е вашиот ден. Среќен 8 март. Жените од Кочани кои добија подароци од волонтерите на Здружението Павел Шатев беа пријатно изненадени од гестот на гостите од Турција. Тие пак најавија дека со слични активности ќе продолжат и во наредниот период, додека престојуваат кај нас.